Opštината Валандово, односно секторот за образование, има голем сензибилитет за подржување и на образовни проекти. Така што во месец февруари во градинката Валандово беше одржана обука со наслов «Ран детски развој и учење», намената за воспитувачите, негователите и стручните служби, на кои што беа третирани, на кој семинар беа третирани актуелни проблематики од тоа како учат децата, развојот на говорот на децата од 0 до 6 години и стимулативна средина за учење. За да понатаму, во месец март беа обфатени вкупно 160 наставници од оделенска, од предметна настава, стручните тимови и директорите, повторно кажувам, од трите основни училишта и едно средно училиште, во функција на професионалниот развој на наставниците. Темата која што беше обфатена на тие 4 семинари гласеше превенирање на насилното однесување меѓу учениците во основните и во средните училишта. Многу важна, актуелна проблематика за која што чиниме не се говори много.